Бадник 2023 година. Многу семејства ќе го одбележат со скромна трпеза. Оваа година кризата се чувствува најсилно, па голем дел од граѓаните ќе стават на маса тоа што можат да си дозволат да го купат. Велат со толку ниски плати не може да се очекува на трпезата да има се. Овој месец ќе мора малку повеќе да се стегнат за да ги платат и повисоките сметки за струја и парно. Реагираат дека цените на сите производи се покачени, па ќе мора да се купи само необходното. Трпезата ќе биде оно колку го што е платата. Скромна, од се по нешто ќе се зема. Цените се покачени нормално, али добро, ќе се издржи некако малце поскромно, али како се издржи. Нема да биде толку богата. Па поскромно, ама сепак графче ова. Нормално дека ќе биде малу поскромно. Во глобала е скапо. Скапо е и мислам дека и примањата се многу ниски. Богата, богата како секогаш. Да. Иако е, иако се цените горе. Ето за разлика од порано, многу покачено. Цените се многу горе, мислам. Меѓу скромна и средна. Скромно, скромно, да. Како секоја година. Па и порано било скапо, па било богато. По-скромно да знаете, усе. Повеќе од скромно, да, така да. Еднаш е годината бадник. Лепче со паричка, печена тиква, суви пиперки, графче, посна сарма, риба, пита со прас. Кај некого побогато, кај некого поскромно. Вака изгледа бадниковата трпеза кај православните христијани. Граѓаните ги прават последните подготовки за бадниковата и божикната трпеза. Иако оваа година поскромно, традицијата мора да се испочитува. Рафтовите полни, џебовите попразни. Овие празници ќе бидат многу поинакви од предходните, но нека донесат здравје, тоа е најважно. Мир, благосостојба, радост, топлина во домот, а пред се здравје. Се посакуваат граѓаните во овие тешки времиња. За момент да се заборави на маките. Не е важно дали трпезите се скромни, кога срцата се полни. За големиот празник пред Божик не смее да изостави бадниковото гранче. Симбол на светлина и топлина во домот. Симбол на здравјето и вечната среќа. Само здравје, ништо друго. Друго секој ќе дојде поред, ако има здравје, ако не джабе е се. Само здравје да има и посреќен живот. Прво би посакал здраве на сите, среќа, љубов. Само здраве, парите како ќе дојдат, така и ќе отидат. Празник да ни биде среќен и беречетен, да имаме се што треба. Сите здраве да имаат, среќа. Здраве на сите, пошто многу сме загадени, многу е тешко. Здраве, љубов, почитување и малку освестување на сите политичари. Остварување на сите желби, сонови. Најубаво нешто е кога се сите дома и сите да сме заедно. Па би ја сакам нешто, жена ми да ме слуша. Утре православните христијани го слават големиот празник Божик. Традиционално, помладите одат кај постарите на семеен ручек. За трпезата на која ќе има месо, руска салата, кифлички, торта, сок и вино. Граѓаните оваа година ќе мора да платат повеќе од лани.